Урбаните заедници во општина Штип бараат од буџетот за наредната година да им се изградат улици, фекални канализации и да имаат улично осветлување. Сметаат дека јавните расправи кои ги организира општината за нивните населби се корисни, бидејќи нивните предлози влегуваат во програмите за работа на општината и на јавните претпријатија. Ние имаме за канализација, за улично асфалтување и делот да некои има мали улички што не се асфалтирани. Во урбаната заедница Бабин имаме неколку предлози, како на пример асфалтирање на улица Кирил Печиновиќ, што е оште еден слој асфалт, а потоа асфалтирање на улица Крушевска Република, поставување урбана ограда, доградување на спортската сала и поставување на спортска опрема во паркот во урбана заедница. Па конкретно за канализацијата да се ставе, нели, да се обнове и личка да се асфалтира. Според проекциите на буџетот за 2017 година за инфраструктурни проекти се предвидени 219 милиони денари. Од тоа за улици, реконструкција на улици и други објекти се некаде околу 212 милиона денари. Со оглед на тоа дека буџетот представува финален дел од сите програми кои што се донесуваат на ниво на јавните претпријатија, значи, согласно програмите на јавните претпријатија, сите улици и објекти кои што се предвидени и кои што се на барање на местните заедници, а се утврдени согласно приоритетот кој го воспоставуваат во нашите служби, значи, мислам, најголем дел од дадените предлози се прифатени. Општина Штип за наредната година како приоритетни проекти ги има изградбата на обиколницата која ќе излегува на булевар Гоце Делчев, изградба на улици во Караорман, како и приклучување на водоводната мрежа на населбите Балканска, Македонка и Чардаклија.